Значи, треба да го следиме пазарот што е во околината, односно од Хрватска нагоре, односно и во Србија имаме закон за промет со недвижности, тоа подитно треба да се донесе, каде што сите фактори кои што се играчи во овој бизнис и со недвижноста ќе се вклучат и ќе се регулираат нивните односи, кај кој што треба да пријавува и кај, како ќе се регулираат, ќе се регулира играта. Автоматски да се лиценцира и работата на агенциите за недвижности, кај што се многу на бројка. Јас си имаме некоја бројка која извадени од Центарот за регистрација на ОПА, значи имаме бројка која што е над 200 субјекти кои што функционираат како агенции за недвижности, се регистрирани. Така да. Без лиценца, без ништо. Немаме лиценца сега кај нас. Значи, мора проблемот е што мора да се Значи, сметаме дека треба да се лиценцира, треба како што адвокатот, како што секој субјект кој што работи во тоа, значи треба да има лиценца и да одговара пред законот што треба да поседува како знаење првично, затоа што тој е директно вклучен во пазарот и во советување на граѓаните која цена да нуди, која цена да го купи, така натаму. Ако он нема лиценца и нема кредибилитет да го прави тоа, како ќе се вклучи во сето тоа? Значи, надвор од нашата земја тоа е лиценцирано и со строги правила и прописи и би сакале да биде тоа, за да кога ќе се постават тие некои реални граници, да се исчисти пазарот, да се исчисти пазарот и тогаш кога мене ќе ме прашат по која цена да го нудам имотот, јас ќе бидам повикана да го правам тоа. Сега кога ќе ме прашаат, јас ме велам, не ме прашај, бидејќи имаш многу шарлатани во цела оваа работа, прашај си ги нив, пошто таа бројка ќе ти биде многу позвучна, поубава отколку јас што ќе ти ја кажам.